Иако вообичаено се одржуваше при крајот на месец октомври, за оваа година одамна е изминат терминот за организирање на традиционалниот турнир во борење Андонов Колев. Натпреварувањето, што веќе 20 години се наоѓа во календарот на Федерацијата на боречки спортови на Македонија, досега не го доживеа своето 21-во издание. Иако за причините за ова нема официјални информации од боречкиот клуб Спартак, кој е организатор на турнирот, сепак од луѓето што директно или индиректно се ангажирани околу кочанското борење, доаѓаат информации оти се очекуваат кадровски измени во раководството на клубот. Во план е пред Нова година да се одржи годишно собрание на кое би се избрал нов управен одбор, а чии амбиции се консолидирање на Спартак и обезбедување посигурни извори за финансирање на неговото работење. Поради ваквиот тек на настаните, меморијалниот турнир Андонов Колев за младите борачи од Македонија најверојатно ќе се одржи во почетокот на идната година, со што ќе им се одаде почит на поранешните членови на Кочанскиот боречки клуб. Во изминатите години на натпреварувањето учествуваа борачи од повеќе клубови во Македонија, а се натпреваруваа во категории на пионери и кадети. При тоа, вообичаено на крајот беа прогласувани најдобриот борач и најдобриот техничар, а се доделуваа и награди и признанија за учесниците.